Мостот Беласица се уште затворен за сообраќај. Дали ќе се исполнат прогнозите на дел од експертите и надлежните институции дека од септември ќе има слободен премин овој мост? Прашањето станува отворено. Во моментов на терен се менуваат цевки, се врши демонтажа, во тек е санација на оштетените цевки на мостот Беласица. Целта е инсталацијата да се заврши час поскоро и да има сигурни непрекинати испорака на топлинска енергија до сите потрошувачи. Со самиот почеток на грејната сезона од октомври, уверуваат од ЕСМ. Екипите од ЕСМ дистрибуција на топлина по санацијата на оштетените цевки работат на инсталација на нови цевки на мостот Беласица. Во моментов се вложуваат максимални напори инсталацијата да заврши во најкраток можен рок, со цел да се обезбеди сигурна и непрекината испорака на топлинска енергија до сите потрошувачи приклучени на дистрибутивната мрежа за следната грејна сезона. Санацијата на мостот е во надлежност на град Скопје, но оттаму не добивме одговор. Додека пак ставот на дел од експертите е дека по светската класификација оштетувањата на мостот се мали, не треба зајакнување на мостот, туку мала санација со естетско дотерување. Најфреквентниот мост веќе 3 месеци не е во функција. Трагедијата од пожарот се уште се забележуваат. Мостот Беласица затворен за моторни возила, додека пак пешаците непречено се движат. Мостот на улица Беласица, кој води од трговскиот центар Изгейт кон железничката станица, беше целосно затворен, а метежот се префрли на останатите мостови. Мостот е пуштен во употреба во 2005 година, а пожарот се случи на 12 мај.